Генералот Стојанче Ангелов е годинашниов добитник на Орденот Свети Никола, што го доделува Општина Штип. Орденот Ангелов го заслужил со својата пожртвуваност како бранител и својот ангажман како политичар, стои во образложението од општината. Во 2001 година, кога земјата ни крвареше, генерал Стојанче Ангелов не се штедеше, туку со храброст и пожртвуваност замина на боиштата во одбрана на татковината. Генералот во сите изминати години жестоко се бореше за слободата, дури и тогаш кога многу луѓе ја премолчуваа неправдата. Големината на овој човек е и во тоа што покрај сите премрежени с кои поминал, тој е подготвен и да подаде рака за помирување. Добитниците на годинешните признанија по повод Свети Никола се Штерио Наков, почесен конзул на Република Романија во Република Македонија со седиште во Штип, стопанственик, поддржувач и афирматор на Штип. Бранко Азески, почесен конзул на Црна Гора во Република Македонија со седиште во Штип, претседател на Стопанска комора на Република Македонија и Пеком Инженеринг како општествено одговорна компанија. Ми претставува огромна чест добивањето на овој орден од мојот народ, од моите сограѓани од општина Штип, од градоначалникот Благој Бочварски. Јас сум навистина изненаден и бескрајно благодарен, особено ако се земе во предвид дека ова е прво признание од нашата држава кое што го добивам. И воедно сакам на сите граѓани да го честитам овој голем празник Свети Никола, кој што воедно и заштитник на градот Штип. Огромна обврска, затоа што јас бев именуван за почесен конзул на Црна Гора во Македонија со седиште во Штип, да ги поттикнам активностите на бизнисот од Источна Македонија према Црна Гора, со оглед на фактот дека најголем дел од тој се одвиваше во Западна Македонија. За мене е голем предизвик да помогнам во поттикнувањето на извозните активности на фирмите од Источна Македонија, затоа што некако секако лебде и тоа дека се запоставени во однос на Скопје и на Западот, и тоа го чинам и мислам дека е, ево, сум среќен што и градоначалникот и општината ја препознале таа моја активност и со тоа ме обврзале во наредниот период да истраам на таа работа. Наградите на добитниците им беа врачени на свечена академија во соборниот храм Свети Никола. Чествувањето на патронот на градот продолжува утре со свечена литија до градскиот плоштад.